Министерот за правда Кренер Лога бил против измените на кривичниот законик, но и покрај тоа владата решила измените да ги испрати во собрание, велат од Демократскиот сојуз. Од партијата на Павле Трајанов обвинуваа дека измените на кривичниот законик со кој се намалува висината на казните затвор за злоупотреба на службената положба и за злосторничко здружување се вистинска декриминализација во случајот кога ќе се докаже дека со јавните набавки се оштетува државата. На овој начин од партијата велат дека широко се отвораат вратите за криминал и се промовира легализација на високата корупција од носителите на власта. Донесувањето на законот се одвиваше во скратена постапка без поширока парламентарна и експертска расправа. Постапката се водеше со европско знаменце, со што се невозможи преку амандмани, односно филибастеринг да се блокира усвојувањето на законот. Министерот за правда бил против овие измени, но владата сепак го достави законот до парламентот. ТВ24 побара потврда за ова тврдење од Демократскиот сојуз, лично од министерот за правда, Кренер Лога, но до почетокот на овие вести тој не одговори на нашите повици. Продолжуваат и обвинувањата на опозицијата. Од ВМРО ДПМНЕ велат дека и покрај ваквите измени на кривичниот законник, за тој што ќе биде докажан криминал, ќе го добие заслуженото. Вон процедура, надвор од логика, изгласа амнестија за себе и за бројните неказнети криминали и коруптивни скандали, плашејки се од изборите и она што ќе следи по изборите, но едно ќе видиме, а тоа е дека одговорност ќе има за сите. А професорката Мирјана Најчевска реагира на делот правните експерти кои застанаа во одбрана на измените на законот. Најчевска вели дека поединци се обидуваат свесно да дефокусираат јавноста од вистинскиот проблем. Таа појаснува дека во случајов не станува збор за намалување на висината на казните, ниту пак за лошите услови во затворите, туку се носат правила за неказливост на високи функционери на власта. Не ова таква промена со која што генерално би се адресирала казнената политика и би се намалило казнувањето, туку промена со која што се таргетира една конкретна група на луѓе, високи функционери во власта, и се овозможува тие да не одговараат за дела кои што можат да бидат направени само од позицијата која што ја држат во власта. Своја реакција за донесените измени на кривичниот законник имаше и антикорупцијска. Антикорупционерите сега стравуваа дека дополнително се зголемува ризикот од политички пазарење и трговија со влијание. Невладиниот сектор, како последна шанса да не се донесат измените, испрати и писмо со барање до председателот на државата да не го подпише указот на измените на законот и тие да не стапат на сила. Но тоа не го премисли. И побивањето во Службен вестник, тие веќе ќе бидат во пракса.